Се враќаме во студиото, минути предвидени за третиот разговор, а и велам добре дојде на една драга личност која што многу работи на себе, работи за младата популација, е многу креативна, наградувана новинарка, авторка за деца, колумнистка практично да ја наречам, активистка и така натаму. Добар ден за Александра Тодороvić. Добре ни дојде. Светле, добре ве најдов, многу ти благодарам за прекрасната најава. Навистина се почувствував многу убаво кога слушнав. Така, сестра на личност, бидејќи пред се добар човек, а потоа и многу човек кој што вложува во себе, во делот еве и на културата и на пишувањето за младата популација, реков наградувана новинарка, наградувана авторка на детска литература, но и активист, ке зборуваме етапно, нели таксативно за сите овие работи. Би сакала на почеток да почнеме она што остави впечаток изминативе неколку години, а тоа е детската литература. Тешко е да се влезе во светот на децата, или лесно, не знам, меѓутоа интересно е да се пишува за нив. Од каде е мотивацијата? Како тргна целата оваа приказна? Секако. Тешко е да се влезе во тој свет ако не го немаш тоа чувство. Ако го носиш тоа чувство на дете постојано во себе, тогаш не е тешко, затоа што тргнуваш од таа позиција. И кога ќе тргнеш од таа позиција, нели ти се ставаш во нивна улога и понатаму се ти доаѓа многу логично и нормално. Сега, од каде дојде инспирацијата, како и секогаш, затоа што сметам дека постои голем недостаток на литература за деца која што ќе ги предизвика нив и која што ќе ги заинтересира. И да се едуцираат и да читаат. Бидејќи моите книги не се само наративни, туку тие се и едукативни затоа што раскажуваат делови, истории од градот во кој што живееме, со цел подобро да го запознаат, а преку тоа подобро да се запознаат и себе си. Серијалот Скопје од АДШ, велиш Скопје градот во кој што живееме, што си го сакаме да го запознаеме многу подобро. Првата од серијалот, нели, како што е наречен Скопје од АДШ, е Мистериозниот град под калето. Така. Интересна книга која што ќе го сврти вниманието бидејќи е карактеристична за одреден историски период, но и она што го крие, ете да го кажам, тој културен споменик, културно-историски споменик, а тоа е калето. Од каде ја црпеше инспирацијата, колку време беше потребно ова дело да се создаде? Па за првото дело слободно можам да кажам дека беше потребно многу долго време, затоа што навистина тоа беше еден период кој што требаше детално да се истражи, следствено да се одберат работи кои што ќе влезат во книгата, затоа што Скопје е град со многу долгогодишна, вековна и традиција која што не е лесно, нели, да елиминираш нешто, меѓутоа сепак дојдовме до некоја содржина преку која би сакале да го раскажеме тој дел од Скопје, односно делот од историјата кога Скопје бил под Отоманското царство. Се бира важни датуми, споменици на култура, каде што се одвива действието, затоа што покрај тој едукативен дел постои и дел кој што е приказна, за децата да се заинтересираат, за да научат, сепак треба преку приказна да ги внесеш во тоа и интересно е што книгите не се класични книги, туку се како предизвици, како игри. Самиот начин на читање и вртење на страници од прекобирање на одговорите кои што се наоѓаат во книгата, ти книгата не ја читаш по редослед, туку ја читаш од можеби од почеток па дури одиш на крај и слично, зависно тоа кој одговор ќе го одбереш. Дополнително илустративната поддршка поголемо внимание привлекува и низ целата книга полесно да се помине. Секогаш за децата е клучно. Значи илустрациите се навистина клучни. Јас им благодарам на двајцата мои соработници кои што работеа на книгите, затоа што навистина направија ремек дело, јас сум многу задоволна од тоа секако што излезе. Марко Јанев и Бранкица Јордановска, ги поздравувам.
Инаку, пред се за да направиш ваква книга која што бара сериозно истражување, која што бара не само истражување, нормално си треба и љубов, меѓутоа времето кое што го посветуваш на ова е навистина скапоцено, јас многу сакам во се што правам на крајот на краиштата, нели, на крајот од денот, правиме работи кои што сакаме понатаму да ги пренесеме на другите генерации. Значи тоа треба да биде нешто навистина добро и издржано, кое што понатаму ќе се пренесува и ќе се пренесува, затоа што оваа историја ќе биде историја и после 500 години. Значи тоа е дел од нас и токму затоа сметам дека нашата задача како раскажувачи е многу важна. Воспротивно, инаку не знам како би ја пренеле поинаку историјата. Така, втората книга беше Љубов голема колку Скопје. Да. Значи секаде провејува љубовта, секаде провејува интересот, нели, да се научи нешто повеќе за нашето поднебје, за нашето потекло, за она што пулсирало како живот изминативе години во градот. Еве, токму таа книга привлекува внимание од самата корица, нели? Нешто што остава печат на едно време. Да, баш така, затоа што во тоа време и биле многу модерни овие медалјони, па се носеле слики, нели, од љубениот, љубената. Така и почнува приказната, нели, со овој медалјон. Инаку љубов голема колку Скопје, да, затоа што навистина треба да го сакаш градот, за да можеш да бидеш пред се општествено ангажиран и се што работиш, без разлика што работиш, тоа да го правиш со интегритет, без разлика во која професија си. Тоа е многу важно и ако тргнеш од овие постулати, тогаш успехот е неминовен. Прво, ќе си успееш сам пред себе, затоа што нема да се разочараш, а потоа ќе дојде и од другите. Меѓутоа, пред се треба сам на себе да си бидеш верен. Инаку, за оваа книга исто морам да кажам дека ова е една многу убава љубовна приказна, која што се случува за време на Скопскиот земјотрес и во време кога Скопје доживува европски процуд, сосема различно, нели, од оваа другата, како период. И секое време, секој период на Скопје му давал таква слоевитост, така што и многумина странци и сите кои што доаѓаат, нели, кај нас во посета на градот, кажуваат дека Скопје е неверојатен град кој што нуди таква слоевитост и културен пејсаж каде што не виделе на ниту едно друго место. Тоа е и она кое што треба да си го цениме и тоа е она што треба да не води понатаму во туризмот, нели? Култура и туризам, тие две работи треба да одат заедно. И сега кога ќе почнат на вистина да се применуваат, зависно е од тие што се на тие позиции. Така, ја споменавме интерактивноста, бидејќи овие книги можат практично да се користат, ајде да речам условно, како туристички водичи. Нешто што особено на помладата популација би им било интересно и на еден едноставен начин да им се пренесе што е она што е карактеристичен печат за градот. Продавањето на приказни, јас така тоа го велам, каде и да одиме, нели, надвор, успешноста, нели, на одредени кустоси или на туристички водичи, за тоа како ќе ни ја пренесат, нели, и историјата и културата на еден град, но она што можеби треба дополнителен фокус да се стави е за тоа какви се приказни крие Скопје кај нас, а остануваат нераскажани. Така, има кој знае уште колку многу што нема никогаш ни да се раскажат. Меѓутоа, ова што го спомена околу туристички водичи Скопје, да, затоа што делумно и она што го работев јас од кога, нели, излегоа двете книги, се и на некој начин такви едукативни тури поврзани со овие две приказни. И навистина можам да кажам дека децата уживаа. Значи сум организирала и работилници за деца, каде што барале скриено богатство, па тоа им било навистина интересно, па копале, па откопувале, па нели, понатаму од тие временски капсули излегувале приказни. Има многу аспекти преку кои може да се заинтересираат децата за да развијат интерес да го проучат градот. Затоа што она шаблонско изучување, нели, веќе не е доволно за оваа генерација на деца.
Тие бараат нешто повеќе, бараат 3D. Да. И токму затоа сметам дека овој пристап е навистина многу важен за оваа генерација на деца која што е сега, затоа што сепак да им се сврти вниманието, да може да бидат и тие интерактивно вклучени во некоја. Апсолутно, секако. Тоа е и да си тргнеме од самите себе, нели, кога одиме на нешто, без разлика дали е на некоја промоција, изложба или слично, ако не си вклучени ти некако да речеме, дали сакаш можеби да го прашаш соговорникот, да, еве ги фотографиите доаѓаат, еве Бети, нашата колешка, така ја поздравуваме, да. Поздрав, Нина испее една многу убава песна на промоцијата, бидејќи носечка, сега малку влегов од едно во друго, носечка песна во оваа книга е еден бакнеш, која што ја посветил, нели, главниот лик. И Нина ја испеа, еве го и Антонио, поздрав за Антонио. Навистина, сакам да кажам дека тоа е клучно сега. Значи да работиме за тоа децата да развијат интерес и не само за оваа тема, туку за било која тема. Треба да им ги прикажеме работите на малку поинаков начин, за да ги заинтересираме. И тоа е фактот кај што треба да се почнат да се случуваат промени и во образование и на било кое поле. И сега промените кај нас се секогаш тешко се прифаќаат и многу тешко се применуваат, меѓутоа еднаш мора да почне. Како што во образованието, нели, почна пред известно време, меѓутоа сепак сметам дека тоа не е доволно, треба уште многу да се работи за да не осакатиме многу нови генерации на деца што доаѓаат. Љубовта кон пишаниот збор е нешто што мислам дека со тоа се раѓаш и во понатамошниот, нели, животен развој само повеќе се облагородува, се продлабочува. Кај тебе, знаејќите одамна, знам дека секогаш си била и интерактивна во делот, особено на култура, нели, на пишување, меѓутоа кога се пишува за деца, тука има една посебна нота, една посебна нишка на поврзаност, затоа што тие се многу искрени, или сакаат или не сакаат, и тоа веднаш да се препознава. И сега дополнителен мотив и порив е вниманието, како да им се задржи. Сега сме притиснати од, нели, постојано влијание на брз развој на технологија, социјални мрежи, на кои што можат да најдат се и се што. Но да се земе една книга, да се прочита, како велат, да се помириса, да знае, да се дознае вредноста на самата книга, тоа мислам дека се учи од најрани нозе. Така, апсолутно. Еве, јас си тргнувам и само од себе. Значи, доколку не работев, сега ќе го земам за пример поголемиот син, и не му читав, не му купував книги, тој сега немаше да чита. Нели, и доколку јас тоа не го правев, бидејќи тој ги следи примерите, нели, мислам, децата ги следат примерите на родителите, на тие што им се од блиската околина. И верувам дека сега, особено сега, овие, да речам, последниве 10 години, времето во кое што живееме навистина стана брзо и општеството родителите ги става до такви граници со тоа што се, нели, толку посветени на други работи, приоритетите им ги измести и тие немаат доволно време да бидат родители какви што треба да бидат, за жал. Меѓутоа, сепак сум оптимист и мислам дека ќе си се вратиме на вредностите, дека ќе си се вратиме на човечкото и ќе почнеме да ги применуваме во секојдневниот живот, особено во поглед на воспитување на децата. Како еве институциите во делот на културата, особено кога се создава, нели, кога се создава едно дело како пакет, како проект, еве институциите во делот од културата, публиката и издавачите на крајот од денот гледаат на едно дело и колку еве оваа поддршка е важна. Поддршката е секако важна, во спротивно ќе треба се сам да финансираш. Тоа зависи за кого, меѓутоа и не е баш малку. Особено кога се работи за илустрирана книга. Поддршката е важна и треба некој да застане, да верува во тебе. Меѓутоа, сметам дека недостасува малку поголем инпут од издавачите, во смисла на поголема
поголем маркетинг, подобар маркетинг. Ова се книги кои што може да се пласираат насекаде во светот, буквално, да се преведат на многу јазици. Затоа што мислам дека и за сите оние кои што доаѓаат овде ќе им биде навистина интересно. Серијалот ќе продолжи со други еве дела, со други книги? Да, треба да продолжи. Меѓутоа, еве јас, бидејќи известно време функционирам како фриленс, а кога работиш како фриленс, немаш многу време, за жал. Така што се надевам дека до крајот на годинава нешто ќе успеам да направам, меѓутоа навистина не знам, зависно од тоа колку нели време ќе имаш за да го направиш како што треба. Инаку како тоа што ме праша да се навратам од пишување книги, прво не можеш да се збогатиш кај нас, тоа сигурно тие го знаат што пишуваат, затоа што се работи за многу мал пазар и апсолутно поривот за да пишуваш не може да ти дојде од тоа, затоа што тоа не се случува апсолутно невозможно е. Така што поривите се навистина сместени во оној емоционален дел, затоа што пишуваш, затоа што љубиш и затоа што сакаш нешто да излезе од тебе и да те надмине потоа, да остане. Сметам дека треба малку поголем инпут од страна на целата културна фела. Јас им благодарам многу на новинарите, на моите колеги кои што навистина покажаа интерес и се беше тоа пласирано, нели, медиумски добро. Меѓутоа, треба малку повеќе да се работи на промоција и надвор од нашите граници. За жал, ние немаме национална стратегија за нашата книжевност, која што ќе излезе понатаму. Така што се надевам дека нешто ќе се промени во тој дел. Така, затоа што како што спомена, потребна е поддршка за да може нели едно дело да го види целиот комплетен сјај и да стигне до публиката, а за тоа се навистина потребни и пари, и време, и енергија и пред се талент кој што еве и да го имаме бара некоја дополнителна поддршка. Сега покрај ова што го споминавме за брзиот развој на технологиите, на развојот на социјалните мрежи, од друга страна пак доведува до напрашање на во делот на твојот активизам, сега ќе навлеземе, на иднината со вештачката интелигенција. Каде ќе ја гледаме, како ќе се развиваме? Па јас вештачката интелигенција ја гледам многу, неслучајно се појави таа сега. Не се појави сега, меѓутоа има експанзија и сега во Македонија нели се користи на големо. Затоа што живееме во време кога од сите нас без разлика во која професија се бара огромен квантитет. Треба да си мултитаскинг, треба да работиш многу. Сето тоа за да успееш да го направиш, ти треба време. А вештачката интелигенција ти го штеди времето и работи за тебе во оној дел каде што може да те замени. И тоа не е воопшто лошо. И покрај тоа што кај нас уште многу голем број гледаат на тоа како со недоверба, како со страв. Меѓутоа стравот доаѓа од неинформираност, од ништо друго. Токму затоа невладината организација Ви сега работи на едукација. Пред се организираат работилници, дебати, каде што нели ќе се представи до пошироката јавност. Потоа исто таа работи како придобивка, никако страф од непознато, еве да кажеме, или да, и за сите сфери и бранши како може да се искористи. Бидејќи работиме на курсеви и на едукација кои што ќе бидат специјализирани за различни професии. Еве и самата знаеш, мислам, апсолутно се користи вештачка интелигенција во новинарството. Не би било можно да се продуцираат толку вести без вештачка интелигенција. И тука нема ништо лошо, апсолутно. Не зборуваме за она кога се прават креативни авторски текстови. Меѓутоа, ако ти треба истражување, ако ти требаат податоци, тоа е сосема легитимно. Ќе се согласиш со мене. Апсолутно. Така, не можеме да останеме имуни на нешто што ни е додадена вредност, нели на работата, за да се добие информација повеќе.
Иако не си, да речеме, Не само за новинарството, сега говорам за сите дејности, бидејќи секаде брзината на информацијата е она што ни треба веднаш нели сега. Дополнително е квалитетот, изворот, да се види нели да се открие така натаму, да се земат повеќе извори на информации и точноста секако е императив, меѓутоа генерално дека важно е да бидеме во текст со времето и да го имаме тој чекор. Да, важно е да се следи тој чекор, апсолутно, и за сите професии, маркетери, уметници, професори, дури и доктори. Така што сметам дека крајно време е веќе овде, мислам затоа што навистина постои отпор. Ние го гледаме тој отпор. Во многу институции, во многу организации, работни организации, и сметам дека навистина е непотребен. Инаку покрај тоа ние работиме исто и на делот од истражување, односно ги поддржуваме сите оние млади истражувачи и стартапи кои што се занимаваат со ова. Во делот на етика се трудиме сепак да придонесеме дека бидејќи човечката вредност е сепак пред било каков алгоритам. Токму затоа и работиме нели на креирање на овие етички вредности за користење на вештачката интелигенција. Бидејќи се уште кај нас не е уреден тој дел, односно во Македонија како на ниво на држава. И со сите овие работи, исто бараме, сега сме и во фаза на соработки, на вмрежување, сите оние кои што би сакале да ни се обратат, ние сме отворени за соработка и заедничко работење на проекти и слично. Би сакала исто да споменам дека вештачката интелигенција е сега многу важно да почне да се применува уште од сега, уште од вчера, затоа што инаку на тој начин не би биле во чекор со се она што се случува и ќе бидеме назад и нашите перформанси ќе бидат многу помали. Да речеме, ако нели се споредиме со некои колеги или слично кои што применуваат. Така што ако го сватиме тоа побрзо, за нас подобро. Так. Ќе навистина голем простор да се искористи и потенцијалот и знаењето и да се научи во крајна линија нешто ново. Так. Александра, ти благодарам што беше денеска заедно со нас. Посакувам овој серијал да продолжи со многу исто толку успешни дела како и овие и се надевам дека во следна прилика ќе зборуваме токму за нив. Ти благодарам, Светле, многу на поканата. Така. Убавиот и пишаниот збор е клучен секако нели и за нас, но секако и за вас. Денеска, како што споменав на самиот старт на емисијата, е благовештение, благовец, да има блага вест, убава вест, користете убави зборови, убави мисли, како велат господари сме на зборовите кои што не се изречени, а робови на оние кои што ќе ги изречеме. Затоа да изрекуваме и да кажуваме само убави зборови и убави нешта. Ви посакувам убав ден, останете со нашата програма. Ние тука ја завршуваме емисијата, но секако за кратко следуваат вестите. Имајте пријатен ден.